Вести на канал 8. Добар ден. Во рамките на планирањата на расходната страна од буџетот на општината за наредната година, локалната самоуправа го вклучува и граѓанскиот сектор. За таа цел упати јавен повик до здруженијата, урбаните и местните заедници да пријават своји проекти што би можеле да добијат буџетско финансирање. Обштинската администрација во Кочанската локална самоуправа ги започна подготовките за изработка на буџетскиот календар за наредната година. Токму затоа упати и јавен повик до сите физички лица, како и издруженија на граѓани, урбани и местни зедници, кои се заинтересирани за целусно или делумно финансирање на програми и проекти да се пријават во Обштина Кочани. Со тоа, локалната власт се обидува да ја подобри транспарентността во работењето, посебно при донесувањето на најзначајниот финансиски годишен документ. За да конкурираат за добивање пари од буџетот на општината за 2015 година, граѓанските здруженија треба да достават програми или проекти со активности што ќе ги извршуваат во текот на едната година. Доставените барања потоа ќе се анализираат и усогласуваат, пошто ќе следува изготвување на балансите на приходи и расходи, кои ќе биде познато што ќе се финансира од буџетот за до година. Предлозите, програмите и проектите, заедно со потребната документација за интересираните физички лица, како и Сдружинијата на граѓани и местните заедници, можат да ги доставуваат до Обштината преку едношалтерската канцеларија. Крајниот рок до кога ќе можат да го сторат тоа е 30. октомври. Во акциска контрола на полициски службеници при секторот за внатрешни работи во соработка на Таринската испостава во Штип се врши контрола на возилата со странски регистерски ознаки при времено влезени во Македонија. Најголем дел од контролираните возила биле со бугарски таблици. 30 автомобили со странски регистрски ознаки, главно од соседна Бугарија, биле одземени од нивните собственици од источниот регион во акцијата што деновиве ја започна Министерството за внатрешни работи. Неофицијално најголем број од одземените возила се од Штип, но имало и од соседните градови, па и од Кочани. Контролата на возилата се реализира во соработка со царинската испостава во Штип, при што се проверуваат автомобили со странски регистрски ознаки што биле привремено влезени на територијата на Република Македонија. Причина за одземањето е прекршувањето на законските одредби, според кои е надминат периодот во кој возилата со странски таблички можат да престојуваат кај нас. При проверката на документацијата било утврдено дека одземените возила во Македонија биле повеќе од 6 месеци, без да ја напуштат државата преку некои од граничните премини. Акцијата за проверка на периодот во кој престојуваат возилата со странски таблички ќе продолжил и во наредниот период и ќе се спроведува на територијата на целата држава. За тоа што ќе се случува со одземените возила ќе одлучуваат органите на Македонската царина, за што собствениците ќе добиат и писмено известување. Со богата и интересна програмска содржина, идната недела започнува Мегународниот фестивал на хумор и сатира Инвиница Веритас. Подготовките се при крај, а на пресконференција беше соопштено што ќе можат да видат гледачите во текот на петдневната програма. Шестото издание на Мегународниот фестивал Инвиница Веритас ке има богата програмска содржина и ке донесе звучни комичарски имени од Македонија и соседните земи. Иако звучи премногу оптимистички, ваквата оценка е оправдана ако се знае оти со скромни ресурси е обезбедена интересна програма што нема никога да остави равнодушен. Со ваков став на пресконференција излегува организаторите на фестивалот на хумор и сатира, чиј домакин е Домот на културата Тошо Арсов од Виница. И годинава главниот фокус на фестивалот се карикатурата и театарската комедија, па се најавуваат и интересни театарски представи и стендап настап на македонски и актери од соседните земји. Посебно интересен е фактот што на конкурсот за карикатура на тема уметност, бројот на пријавени учесници годинава е за три пати поголем од Лани. За прв пат 40 земји учеснички со многу карикатуристи се пријавија на конкурсот, а, наградените ќе бидат сообштини на самото отварање на фестивалот. Обштина Виница останува главен покровител заедно со Домот на културата Тошо Арсов и Министерството за култура, а, се на се, да понудиме не само на виничката јавност, туку и на сите заинтересирани и љубители на хумор и сатира следната недела да бидат во Виница и да присуствуваат на неделата на хумор и сатира. За понеделник е закажано отворањето на фестивалот Ин Виница Веритас, при што ќе бидат доделени наградите за најдобрите три карикатури. Своја обраќање ќе имаат гостите сателичари од Србија и Македонија, а предвиден е и краток кабаретски настап на актери од Охридскиот народен театар. 14. октомври, значи вторник, 18 часот во изложбениот салон на Домот на културата ќе има промоција на книга афоризми. За прв пат практикуваме да и наша едиција секоја година на наше издание на, на, на фестивалот. Оваа година издаваме книга на афоризми во Сатирата и Вестината. Пото во 20 часот истиот ден следува театарска престава гостување од нашиот забратемен град на од Република Бугарија. Нивното читалиште гостува го со преставата Михал Мишкоет. А во среда имаме театарска престава Последна шанса од Македонски народен театар. Во четвото ке театарската представа Бетија од театарот Джинот од Велес. И петок секојаш го завршуваме со една стендап комедија. Така ти оваа година ни гостува од Босна, односно продукцијата од Република Србија, некои самиот уметник е од Босна, Маца, Драга Маринковиќ Маца, ќе глуми во представата Маца, Маца Махалац. Во рамки на фестивалот ќе се организираат и работниници за изработка на карикатури со учениците во основните училишта во Виница, а со нив ќе работат минатогодишните победници на конкурсот за карикатура. Според директорот Данев, на неколку дена пред почетокот на фестивалот Инвиница Веритас, интересот кај публиката е голем, па веќе се барал и билет повеќе. Па Година влезниците се под цена од 100 денари, со желба да им се излезе в пресвет на оние што на се заинтересирани да ги видат фестивалските содржини. Пуштен во употреба патниот правец Брана Град, че Село и Астребник. Станува збор за завршување на првата фаза од проектот со нешто повеќе од 1 километар поставен асфалт, што ќе продолжи согласно финансиските средства на располагање. Градоначалникот Димитровски и председателот на местата заедница и астребник Филип Дамјанов ја пресекоа лентата со која беше означен крајот на првата фаза од изградбата на локалниот патен правец Бранаград, че село Јастребник. Според Димитровски, тоа е една од поважните активности на локалната самоуправа во очи на националниот празник 11. октомври, затоа што представува вложување во крај кој што рече е целосно запоставен 30 на години. Може би на изглед 1200 метри кои што се направени изгледаат малку, меѓутоа, ако ние продолжиме со ова темпо и така и очекуваме да продолжиме, ние ќе го ова село, овој дел од нашата општина ќе го споиме со општината за да можат луѓето и они селените, и оние и малкуми на малкумина кои што останаа да комуницираат со нашата општина, односно да имаат нормални услови. Изградбата на делот од патот Бранаград че село Јастребник чини 5,5 милиони денари. Делот нив се обезбедени од агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој, а поголемиот дел се средства од локалниот буџет. Проектот има и втора фаза. Зацртано е и понатаму и понатаму да се работи на значи во етапи да се работи на овој дел од патот. Сакаме да овие критичните делови кои што се најстрмите, да ги дозавршиме и земените работи, и да поставиме асфалт и во одреден период да стасаме до едукативниот центар кој што се наоѓа во старото училиште во Јастребник. Председателот на Месата заедница Јастребник, Филип Дамјанов, се надева дека благодарение е токму на изградбата на овој патен правец, голем дел од жителите на Кочани кои потекнуваат од Јастребник, ќе се вратат во родното село. Имаме доста значи, приход од тоа. Има некои што ќе се вратиме нагоре, кои се пензионери, кои немаат работа, ќе отидат горе нешто ќе имаат работа. Значи многу сме благодарни за за патот. Овошто што може да се работи пчеларство, тоа може да се да само да е да е патот. А чим се пато направи, тоа е сигурно дека ти има доста приход. Завршувањето на првата фаза од изградбата на патот Јастремник Брана Градче го проби правично за цртаниот рок. Напуштањето во употреба од друга страна присуствува само мал број советници што најде на јавна критика од локалните власти, според кои тие треба да покажат поголем интерес кога се во прашање проекти за подобрување на условите за живот на жителите на општината. 364 превачења од Кучани свечено беа примени во детската организација. Ја дадоа својата заклетва, а повозрастните ученици за нив подготвија приредба. Децата се најголемото богатство, гордост и еднина. Сите имаат еднакви права и на сите треба да им се даде необходната подршка и еднакви можности. Одговорноста за децата е на целата заедница. Светот останува на нив и представува предизвик да ги научиме да ги спознаат вистинските вредности во животот и да им дадеме сила да истраат и да успеат во овој свет. Беше речено на манифестацијата што по повод приемот на децата во детската организација се одржа на летната сцена на Центарот за култура. Првачинјата ги научија своите права, а ја дадоа и заклетвата со која се обврзаа дека ќе учат вредно и ќе бидат добри и послушни ученици. Тоа е една организација која што ги изближува сите ученици, која ќе ги тера да ги работат оние добри работи, да се грижат најпреме за учењето, да се грижат за редот, да се грижат за дисциплината и ние како обштина се вклучуваме во истата. Ова е еден голем ден за нашите најмлади и забележуваме дека сите се со насмеани лици, сите едва чекаат да заеднички ја кажат э, за која што следува. По возрастните другарчиња, учениците од основните коченски училишта за нив подготвија приредба, а возрастните ветија дека ќе ги почитуваат правата на децата, затоа што само на тој начин може да се очекуваат здрави и срекни деца. И Инаку со ова и со други активности беше одбележена неделата на детето, што традиционално се прославува секоја прва недела од октомври. Свечено по повод приемот на правачињата во детската организација беше и во основното училиште Гоце Делчев од Виница. И најмарите ученици од Виница кои од годинава своето образование во прво одрение го започнаа во основното училиште Гоце Делчев се примени во детската организација. По тој повод во холот на училиштето беше организирана свечена програма на која дојдоа голем број родители и ученици. Во рамки на програмата беа изведени ритмичко балетски точки, а свој настап имаа и ученици од основното музичко училиште. Свечеността беше искористена и да се поделат награди на најдобрите литературни творби на конкурсот распишан по повод 5. октомври Светскиот ден на учителот. Годинава со признанија се китија Андреј Стојмиров од трето еден, Климент Димитровски од четврто еден, Матеа Стојкова и Мартин Милевски од пето два и Ана Марија Димитрова и Нина Накиева од пето три оделени. Над 250 деца од повеќе детски градинки учествуваа на детската олимпијада, што по повод од бележување на неделата на детето се одржа во спортската сала кај Основното училиште Никола Карев. Победници се децата од градинките од Пехчево, Берово и Домакинот Кочани. Детски игри без граници, како дел од програмата за одбележување на неделата на детето, се одржа во спортската сала кај основното училиште Никола Карев. Организатор беше детската градинка Павлина Велјанова, а учествуваа деца од градинките од градовите од Источна Македонија, Виница, Берово, Пехчево, Делчево, Македонска Каменица, Пробиштип, Чешиново, Облешево и Домакинот Кочани. Целта на детската олимпијада е да се дружат децата меѓу себе и да се развие спортскиот дух кај нив. Минотогодишното искуство го прошируваме. Овој пат олимпијадата е регионална и во оваа организација и во ова зедоа учество градинките од соседните општини. Целта на ова е да го развиеме спортскиот дух и надпреварувачкиот дух да овозможиме во на децата услови за безбедно спортување. Иако дружењето е главната цел на Олимпијадата, сепак истата беше со надпреварувачки карактер. 250 деца се надпреваруваа во три дисциплини. Во дисциплината штафетно трчање, најдобри беа децата од детската градинка 7. септември од Пехчево. Во дисциплината скокање во врека, првото место отиде во рацете на децата од градинката 23 август од Берово. И во дисциплината влечење јаже, најдобри беа домакините децата од детската градинка Павлина Велјанова од Кочани. Сите учесници добија пофалници за учество, а победниците пехари. 11. октомври во Кочани ќе биде одбележан со положување свежо цвеќе на споменикот на Слободата. Во Виничко Лаки пак ќе биде промовирана монографијата за селото. Македонија се подготвува за прослава на големиот национален празник 11. октомври. Програмата во Кочани стандарна, В сабота во 10 часот на споменикот на Слободата Делегација од Сојузот на борците од Народно-ослободителната војна и од Обштина Кочани ќе положат свежо цвеќе. Споменикот на слободата идеално кореспондира со празникот. Иако најголем мозаик на Балканот, тој е во лоша состојба и единствено е посетуван само по вакви поводи. Но затоа Виница има малку поинвентивен начин за прославување на 11. октомври. Тој ќе биде одбележен со промоција на монографија за селото Лаки. В сабота, со почеток од 12 часот во селото, за прв пат ке биде промовирана монографијата на Живко Златков, жител на селото. Промотор ќе биде Тодор Димитров, наставник во пензија. Книгата е отпечатена во 500 примероци, а издавач на истата е Обштина Виница. Покре промоција, паралелно в сабота, пред на жртвите од народно борба во селото, свежоцвеки ќе положат делегација од Обштинската Организација на Борците. 11. октомври по традиција е неработен, сепак годинава ќе биде прославен сабот. Најавените обуки на волонтерите на Црвениот крст започнаа да се спроведуваат. 20 волонтери ќе бидат обучени да им држат предавања на учениците од основните и средните училишта. Започнаа обуките на волонтерите од Црвениот крст за едукатори кои ќе можат понатаму да им држат предавања на нивните врсници за теми кои ги засегаат младите. Преку предавањата учениците се запознаваат со начинот на заштита како и пренесувањето на лесно преносливите болести. Клубно младина Црвен крст спроведува обука за врснички едукатори коишто ќе имаат за цел потоа да држат врсничка едукација на своите врсници целта на зошто ги обучуваме нашите врснички едукатори е за тие да држат предавања низ изучилиштата на разни теми кои што, се чувствителни за нив како што се на пример хив сида превенција од сексуално преносливи инфекции бидејќи се смета дека врсниците меѓусебно многу полесно комуницираат и дека овој метод на држање на предавања е многу подобар Обуката ќе траја три дена. На неа присуствуваат околу 20 учесници, волонтери од општинските организации на Црвениот крст од Кочани и Виница. Откако ќе заврши обуката, ќе се прави селекција и оние кои ги поседуваат потребните вештини за врстнички едукатори, ќе може да започнат со работилниците на училиштата. Следува информацијата од спортот. Во спортската поруда повторно доминира фудбалот. В недела вистинско уживање за фудбалските стадокусци со локалното дерби помеѓу Слога 1934 и Осогова. Осмото коло во третата лига Исток го носи на програмата големото локално дерби Слога 1934 Осогово. Ке се одигра на градскиот стадион во Виница в недела во 14 часот и 30 минути. За преверот пребарот ќе биде лишен од вистинскиот шарм со оглед на фактот дека двете екипи лошо ја стартуваат тековната сезона. Ова особено се однесува на домакинот кој во моментов е на предпоследната позиција. Но, нито осогово е во добра форма ако се суди според резултатите од последните две кола, во кои забележаа два пораза. Но кога се соочуваат овие две екипи, не може да не биде интересно, особено заради долгата традиција на ривалитет како на теренот, така и на трибините помеѓу навивачите. Останатите двојки на колото се напредок Здравја Радово Плачковица, Беласица Работник Джумајлија, Каменница Саса Брегалница Голак, 14. октомври 1946. Тиверија и Овче Поле Баби. Ден предходно, сабота 11. октомври, на програмата е третото коло во женската фудбалска лига. Се среќаваат Речица Тиверија и Статов, Топ Голас Јунајтед, Борец Скочани, Младо Сидина Сао Ризари Конзули и Драгон 2014. победа Куманово. Сите надпревари се со почеток од 13 часот. Заврши петочното издание на вестите на канал 8. Имајте убав викенд.